на Република на Мачонис. Нема подобрување на човековите права во изминатата година, вели народниот правобранител Мемети. Годишниот извештај покажува дека некои од областите се исти како и порано, некои се полоши, а само кај мал дел има напредок. Правосудството и натаму е област во која граѓаните најмногу се жалат, а предметното работење покажува дека судовите повеќе време трошиле на комплетирање на предметите, отколку на нивно ефикасно решавање. Се попречува работата на народниот правобранител во реализирање на новата надлежност да действува како пријател на судот, односно да учествува во сите фази на постапката со право да дава предлози и мислења. Таа е институција со новите измени на законот, а извештајот на прибе на кој се повикуваме го бараше да делува и како пријател на суд, да се вклучи во постапките. Еве, почитувани медиуми, што бараше извештајот на прибе? Политиката го утврди во закон, институциите не го почитува. Во извештајот стои дека јавното обвинителство не покажало сериозна намера за откривање и казнување на сторителите на кривични дела. По поднесени 5 барања за утврдување на казнена одговорност против полициски службеници за дела против слободите и правата на граѓанинот, само во една пријава е покринато обвинение. Како констатација стои дека минатата година полицијата непрофесионално постапувала, применувајќи двојни аршини во работата, со што, како што речеме Мети, потврдени се повеќе годишните укажувања за партизираност на овој орган. И покрај нашата јавна реакција не се одважи да признае дека со своето постапување го повреди правото на пратенички имунитет и презумпцијата на невиност. Според Мемети, јавната администрација е партизирана и непрофесионална, а партиските вработувања на локално ниво се и натаму присутни и особено видливи во непродолжувањето на договорите на определено време во образовниот процес. Неправилности се регистрирани во работењето на извршителите, а голем број критики се упатени на сметка на Управата за јавни приходи. Оваа институција ги одбива барањата на граѓаните за враќање на наплатен данок во посебна данешна постапка за испитување на имотот и имотната состојба, со обрзо дека е застарена правила.